Мадринска на Тилма одвојуваме време да го најавиме и новото издание на најстариот и кај нас најпознатиот детски фестивал Златно Славеќе, кој што ќе се одржува овој викенд, поточно на 13 ноември во недела. Имаме само еден мал дел, односно три од Златните Славеќиња тука во студиото и се разбира директорот на фестивалот Бувањо Сифовски. Добро ни дојдовте во Утринска на Тилма и мило ми е што ете успеавте и покрај тоа што сте на училиште, имате училишни обврски да дојдете и да малку позборуваме и со вас, но и да позборуваме за 52 издание на фестивалот. Добро утро. Добро утро. Опуштете се, не се грижете, не е ништо страшно. Ке позборуваме за вашиот настап на Злато Славеќе оваа година. Од она кое што ке почнам бубон со децата, се надевам, ке нема да биде проблем. Од тоа кое што ми го кажавте е дека вие бевте во хорот, а оваа година сте солисти. Така поточно Огнен, Меланија и Јована. Јована игра, со Јована ке позборуваме подоцна, а за Огнен и Меланија оваа година сте солисти. Колку сте возбудени, што значи за вас да се биде солисти, да имате своја песничка на Злато Славеќе? Е, па да имаме своја песничка на Златно Славеќе ни значи многу на нас, многу ни е интересно тука и многу ми многу ни мило и интересно што сме тука на Златно Славеќе. Како се вика песничката, Огнен, со која што ти ќе настапуваш? Мојата песничка со која што ќе настапувам се вика Моторман. Моторман. Да, одлично. Меланија? Јас нема да кажам ништо повеќе, мислам, доволно е тоа што го кажа Огнен, бидејќи мене многу ми значи што сум на Златно Славеќе, и јас оваа година ќе ја пеам песничката Сладка тајна. Одлично, сигурно имаш некоја сладка тајна можеби, нема да откриеме, сепак тајна е тајна. Јелена, извини, јас реков Јована. Јелена, ти играш така на сцената? Да. На заедно претпоставувам со останатите дечиња кои што се дел од таа сценографија, како во склоп на кореографијата која што има за самите песнички. Што значи ете да се биде и еден учесник на тој начин со прикажување на танцот кој што го подготвувате за секоја песничка различно? Па, многу значи и многу е интересно и ние додека сме Златни Славеќиња, сега што сме, и понатаму кога ќе бидеме, пак ќе ни биде интересно. И така, многу ми е мило зашто учествувам. Бубан, веројатно ти е и многу мило што ги слушаш сите овие впечатоци од претходните години како учесници на сите дечиња или во хорот, па и како солисти кои што секогаш се возбудени на секое следно ново издание. 52 издание, 50 години постојање на фестивал, детски фестивал е особено значајно. Така е, да, ги слушам децата и имаме едно мото со тоа, секогаш започнуваме и секогаш тоа ни е, што ни е како, така би рекол, препознатлива, тоа е една Славеќе, секогаш Славеќе. Така да, навистина, тоа е едно големо семејство, би рекол, кое што еве, трае децени и децени, веќе повеќе од пола век, со што се гордееме и навистина е, што рекол, и децата е задоволство, прво убаво и чест е да бидеш дел од Златно Славеќе. Нормално, ние сега, тоа што го подготвуваме со месеци, со нетрпение очекуваме да го прикажеме на пошироката јавност и затоа се тие интензивни проби, сето она што го правиме со во изминатиот период, да она во како во недела децата го презентираат на најдобар можен начин и нормално возбудата е голема. Златно Славеќе издржало токму заради љубовта кон тоа што го работат прво на децата, на тие уметници што создава за Златно Славеќе, за нивните наставници, упорноста на родителите и нормално сето тоа кога ќе се заокружи со големиот број на поддржувачи на Златно Славеќе, тоа е публиката, нашите посетители кои што доаѓаат во голем број да го видат она што Славеќиња да го работат и затоа Славеќето успешно функционира, живее и лета со песна и игра 52 години. Да, тоа е таа енергија која што го одржува постојањето на фестивалот и континуитетот кој што самиот фестивал го има, а при тој неговата препознатливост и од тука нема билети. Заради тоа што кога ќе се најави Златно Славеќе, интересот за присуство е огромен и се соочувате, тоа не е проблем, тоа е одлична вест дека нема билети, но секогаш се бара билет плюс, што за вас може да биде предизвик во однос на самата организација. Па така е, тоа навидуме, тоа е сладок проблем, меѓутоа е проблем бидејќи знаете што значи некој да сака да дојде, а да нема можност да дојде. Се работи за деца. Да. Децата не разбираат, нема влезници или нема сите работи, така да
Навистина е голем проблем тоа. Меѓутоа бевме приморани затоа што беше зафатена македонската филхармонија, толку беа термините, меѓутоа еве имаме разбирање така да веројатно во почеток на декември, значи веќе на 2 и на 5 декември се закажани дополнителни термини, така да оние што не можат ќе дојдат дополнително, така да се надевам дека сите оние што сакаат поголемиот дел ќе имаат можности да дојдат бидејќи навистина жалосно еднаш во годината е Златно славиче. А ова славиче го чекавме 3 години бидејќи пред годините 2 години знаеме со ковидот бевме невозможни со протоколи пред 2 години буквално на отворено бевме така да не беше тоа тоа. Сега повторно се враќаме на стар убав, на пример, стара убава атмосфера, што е фестивалска атмосфера, да, така да... И традиција е веќе самиот фестивал. Апсолутно и нормално. Убава е кога така има голем број сретни дечења, сретни лица, празник. Ноември е празник на детската песна, празник на Златно славејче. Убава година што се погоди 13 ноември, денот на градот Скопје. Така да, ето, се надевам дека достојно ќе го одбележиме денот на нашиот град, бидејќи започнуваме со песната Песна за Скопје, градот убав, мислам, тоа е тоа. Така. Значи, кажуваме во недела, на 13 ноември има 4 представи. Да ги кажеме само термините. 11, 13, 17 и 19 часот. Да. Така, да... Тие кои што ќе додат знаат, за оние кои што нема да додат и не успеале да набават билети, ве најавивме начално дека во декември ќе има уште едно издание, ќе кажеме тогаш колку представи, пак имаат можност тие да отидат. Верувам дека Огнен, Меланија, па и Јелена се доста возбудени за ова представно издание. Јас ќе ви посакам да се представите најдобро што можете, така како што вие сте си замислиле и се разбира како што и досега сте биле дел од хорот и како што растете со Златно славиче, да си растете и понатаму со убавата детска песна. Благодарам вам за гостувањето и на вас тројца се разбира и ќе се видиме во следна прилика. Благодариме на вас. Благодариме.